Почитувани, СДС е малцински партнер во сопствената влада со само пет министри, а ДУИ и Талат владеат. Ковачевски ја продаде СДС. За ден повеќе власт му слугува на ДУИ. Ковачевски си ги понижи и сопствените пратеници, кои мораа да го гласаат командант Форина за премиер. Талат Џафери немаше да биде премиер без гласовите од СДС. За да владее ден повеќе, Ковачевски ја предаде владата на дезертерот Џафери. Една година Ковачевски даде сѐ што можеше да се даде, од милионски тендери на партискиот донатор на ДУИ, Еуровија, преку одмолчување за купувањето на Соравија, до превземањето на хотели на Попова шапка. Од вчера Ковачевски ја предаде и онаа малку моќ на политичко одлучување кое го имаше. СДС повеќе за ништо не се прашува. Главни се криминалците од ДУИ. Дури и таму каде што СДС има министри, како во Министерството за транспорт и врски, не одлучуваат тие, туку ДУИ и Артан Груби, кој се самоназначи за координатор за изградба на коридорите. Ковачевски свесно се понижи и себе си и партијата, но пред сѐ државата. СДС ја уништува Македонија. Немаме веќе држава. Ковачевски е човекот кој ќе треба да го стави клучот на вратата во СДС вечерта на 8 мај. Ви благодарам.